Добро вечер, Прилеп, добро вечер, Прилепчани, Прилепчанки. Вечерва дојдов на покана на Горан Сугаревски да ја поддржам неговата кандидатура за градоначалник, поради тоа што се познаваме повеќе години и неколку години веќе соработуваме. Тие кои што имаме среќа да го познаваме Горан, го викаме Сугаре. И затоа ќе кажам неколку зборови за Сугаре, таков како што јас го познавам. Чесен, пријател, другар, добар татко, добар сопруг, а најмногу од се, добар човек. Прилепчани, не сте можеле да имате подобар кандидат. Со Сугаре работевме во владата, како колеги министри. И оние кои го познаваат, знаат каков е. Остар, без влакна на јазикот. Гласен, грлат, како лавина да се спушта од планина. За него нема табу теми, нема пречки, нема за Сугаре затворени врати. Тоа е нашиот Сугаре. И како министер, и како директор. Не се предава. Полн со енергија, полн со идеи. Се вложува во секоја работа 100%. Сум работел со него на многу задачи, на многу проекти. Кога ќе се нафати на некој предизвик, нема нешто што може да го запре. Тоа е нашиот Сугаре. Затоа стојам тука и со чист образ ви велам: Сугаре е најдоброто за Прилеп. И ќе биде најдобриот градоначалник кој што Прилеп некогаш го имал. Ќе стави ред во многу работи. Ќе стави ред во урбанизмот. Знаем како работеше во Министерството за транспорт. Ќе стави ред во инфраструктурата. Јас знам колку километри на патишта направи и почнаа да се прават во негово време. Ќе стави ред и во економијата. Ќе направи све да заживее. Лично сум бил сведок како се борел и за инвестиции, и за компании тука да доаѓаат во неговиот Прилеп. Затоа што кога тоа го правеше, никој од нас не се лутеше. Зашто ние добро знаеме колку Сугаре го сака Прилеп. Затоа, Сугаре, другар мој, стојам тука во Прилеп пред сите прилепчани и пред тебе и те гледам во очи и ти кажувам: твојата најголема желба, твојот сон е на дофат. Да работиш за твојот роден град. Да направиш разлика, да оставиш трага која што прилепчани долго ќе ја паметат. А кој те знае, знае дека ќе победиш. Ќе бидеш градоначалник со кој што сите ние од Социјалдемократскиот сојуз и тоа како ќе се гордееме. Драги прилепчани, уште еднаш ќе кажам: Сугаре ќе биде најдобриот градоначалник кој што Прилеп го имал. Но мора да кажам, мислам дека ќе има и луѓе кои што ќе имаат проблем. Ќе имаат проблем тие кои што ќе сакаат да градат вон прописите. Знам како Сугаре се бореше за сите материјали на владата, за сите информации, да се преработат, да се доработат, се да биде како што треба. И знам дека кај Сугаре нема гледање низ прсти. Ќе имаме притисок и ние, неговите другари, неговите колеги, министри. Затоа што знам дека секојдневните јавувања ќе продолжат. И за интервенции, и да се бори за Прилеп, и компании да доаѓаат, и за инвестиции, и за најобични работи кои што треба да им се завршат на прилепчани. И кога ние му викаме: „Сугаре, бе, има и други градови во државата“, тој вика: „А, бе, Венко, за вас има други градови, ама за мене Прилеп е цел свет.“ Тоа е нашиот Сугаре. И на крајот, јавната администрација треба да знае. Ќе се соочи со огромно темпо на работа. Секојдневно, секој ден, ќе ги притиска да се завршат работите, да завршат што побрзо. Да се заврши час поскоро, се во интерес на Прилеп, се во интерес на прилепчани. Затоа што Сугаре е човек кој што има огромна сила, огромна желба, огромна енергија. Сугаре е булдожер, нема нешто што може да го запре. И затоа знам дека ќе врши притисок на сите, само да ги реши проблемите и на прилепчани, и да ги реши сите проблеми на Прилеп. за да сработи за овој град подобро од било кој. И знам дека ќе победи, и знам дека сите ние со него ќе се гордееме. Сугаре, ти си вистинскиот човек за Прилеп. Само напред кон победа. Благодарам.